Со оваа мерка работодавачите може да добијат или 22 или 20.000 денари на месечно ниво државна помош за ангажирање на еден работник во трајање од 6 месеци и ќе имаат обврска по тие 6 месеци да го задржат работникот на работа уште дополнителни 6 месеци. Апелираме работодавачите да искористат оваа можност, постои обем на средства кои што овозможува финансирање на уште 100 дополнителни вработувања. Со едноставна пријава до Агенцијата за вработување на Република Македонија, работодавачот може да аплицира и воедно да го наведе и лицето, профилот на работникот кој што му е потребен, тој може самиот да го предложи лицето кое што сака да го вработи, а доколку нема таков предлог, тогаш Агенцијата ќе му помогне да му обезбеди профил на кадар кој што му е потребен да го ангажира во рамките на своето предпријатие.